Македонија и Грција ги исцртаат црвените линии. Дали тие ветуваат продолжување на преговорите или уште подлабоко се закопуваат во собствената непопустливост? Македонија нема да преговара за идентитетски прашања. Кои се грчките барања што го загрижуваат министерот Димитров? Ке се чуе ли повторно некогаш нашето уставно име во Обединетите нации? As president of the General Assembly, I'm due to show full respect to the dignity of every single member state of the United Nations, including my own. Може ли Македонија да се подпре на алатките на меѓународното право или тоа е девастирано од бескрупулозната политичка прагма? Нашата перспектива е Европската унија и НАТО. Тоа е клучно за кое што имаме и политички и граѓански консенсус. Вечерва во Самовистина дебатираат Срдјан Керим и Павле Трајанов.